Ниту пари, ниту проекти го промениле животот на Ромите. За 20 години и една интензивна ромска декада, состојбата кај нив и понатаму останува иста. Пред се во овој период како главен приоритет останува домувањето, од причина што многу голем број на семејства живеат во супстандардни живеалишта. Вработувањето е проблем со кој се соочуваат сите граѓани во Македонија, така да и тој проблем е во делот на тој магичен круг каде што се наоѓаат Ромите. Значи, штом немате вработување, немате услови за образование. Штом немаш образование, немаш компетенции за вработување. Сѐ во ова ромското население и понатаму го остава на маргините на општеството. Да се намали јазот помеѓу Ромите и неромското население во нашата општина, покрај тоа што, нели, се соочуваат со дискриминација и нееднаков третман во институциите, сметаме дека секој пат овој ден ќе го славиме со тоа што да имаме еднаков третман во сите институции, да бидеме еднакви и рамноправни во нашата општина. Поместување од мртва точка засега има само во делот на образованието. Значи, тешко може да се очекува дека за 10 или за 15 години проблеми кои што се наталожени со векови ќе можат да бидат решени. Меѓутоа, за тие 10 или 15 години делот со образование имаме подобрување. Значи, бројот на студенти Роми е зголемен, вклученоста на ромските деца во основното и во средното училиште и како резултат на Закон за задолжително средно и основно образование е зголемен, меѓутоа и како резултат на програмите кои што се подкрепени од странските донатори. Кога во прашање се подобрувањата на условите за живот на ромското население во регионот, предничи општина Штип, поради што минатата година градоначалникот Бочварски беше прогласен за најромски градоначалник. Концептот кој што го водиме и за кој што се бориме е концептот едно општество за сите и токму тој концепт не води во насока на подобрување на условите на сите граѓани, сите да се чувствуваат и еднакви пред закон и еднакви пред устав. Така што на оваа средба заклучивме дека имаме многу што да подобруваме во оваа насока, во соработката пред се, но и како да ги решаваме напластените проблеми кои што стојат и се исправаат пред нас. Во источниот регион живеат помеѓу 35 и 40 илјади Роми. Од нив дури 55 проценти се невработени, што е два пати повеќе од просекот на невработеноста, кој изнесува 27 одсто од вкупното работоспособно население. Сѐ во ова беше кажано на денешната прослава на Меѓународниот ден на Ромите. Бахтало 8 априли, са е роменгоро, среќен 8 април на сите Роми во целиот свет.